Во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори на 11 декември запишани за гласање се 1.784.416 полнолетни државјани на Република Македонија. Државната изборна комисија на денешната седница го заклучи избирачкиот список за предстојните избори и го одреди изгледот на избирачкото ливче. Купен број на гласачи запишани во избирачкиот список 1.784.416 избирачи. Од нив во изводите од избирачкиот список за гласање во Република Македонија се запишани 1.531.368 гласачи. Во посебниот извод од избирачкиот список за лица кои согласно евиденцијата на надлежен орган се на привремена работа или престој во странство, а не поднеле пријава за гласање во дипломатско-конзуларните представништва или конзуларните канцеларии на Република Македонија во странство, вклучувајќи ги и граѓаните за кои согласно член 196А се смета дека се на привремена работа или престој во странство, а кои не поднеле пријава за гласање во дипломатско-конзуларните представништва или конзуларните канцеларии на Република Македонија во странство, се запишани 230.122 гласачи. На изборите на 11 декември ќе гласаат и 13 внатрешно раселени лица, 2015 лица кои се во притвор или во затвор. Во просториите на Државната изборна комисија пред изборите ќе гласаат и 320 лица кои се членови на избирачките одбори во диаспората. Избирачкото ливче ќе ги содржи имињата на сите 11 коалиции и партии што имаат кандидати на изборите. Во на изборна единица каде поголем број од жителите се припадници на некоја од заедниците, избирачкото ливче ќе биде на македонски јазик и на нивниот мајчин јазик.